Женскиот ракометен клуб Астибо за новата сезона се засили со Елена Вучевска, која е кружен напаѓач, а доаѓа од тимот на Овче Поле од Свети Николе, за што веќе објави телевизија М-нет. Новото засилување на Штипскиот Суперлига за М-нет истакна дека Астибо за следната сезона ќе атакува на високи резултати, а тоа е и причината поради која Вучевска прифатила да пристигне во штипскиот клуб. Јас тренирам ракомет веќе 8 до 9 години. Досега сум добивала понуди од други клубови, но не сум се осмелила да направам промена и да отидам да заиграм во друга средина. Од Астибо оваа година добив одлична понуда која ми одговараше на мене како кружен играч и не ни бев во двоумица, туку веднаш одлучив да потпишам договор. По првиот разговор со стручниот штаб видов дека тие за оваа сезона очекуваат високи резултати и пласман, барем во првите четири места на табелата. Па како клубот, така и јас се стремам за високи резултати оваа па и наредните сезони. Новата ракометарка додава дека доколку ростерот се пополни со квалитетни играчи, дека Астибо ќе може да се носи со посилните екипи. Најпрво треба да се склопи целиот ростер за наредната сезона, па потоа да се направат планови за припремниот, тактичкиот и техничкиот дел во играта. Јас мислам доколку се пополни ростерот со квалитетни играчи, дека оваа сезона би можела заедно со Астибо да се натпреваруваме и носиме со посилни екипи, па зошто и да не постигнеме повисоки резултати. Во пакет со Вучевска од Овче Поле пристигна Наталија Манева, а клубот има штипјанката Марија Анчева, која е најдобар стрелец во Суперлигата.